каде стигна да ги утепуваде. Да. Тоа е како американците да го слават Осама бил Ладен, што отприка така. Александар ја масакрирал теба. Ја масакрирал теба? Да. И, да, значи, Едни сега го прогласија за личност на, историја. На историјата. Значи, тој што всушност ги освоил, ги убивал, ги уништувал, ги рушил, нивниот најголем противник. Да. Кај е тој порив? Кај... До, па, може би, до крајот на 80-тите, без малку до крајот на 80-тите, воопшто не споменува Македонија. Има една долгорочна историски вака обликувана линија на тој грчки национализам, која почнува негде од половината на 19 век, 1844-5 година. Во Атина е објавена Мегали идејата на Ото Баварски и Јоаннис Скотулис, премиерот. Многу интересно е, коинцидира таа со објавувањето во Белград на начертанијата на Илија Гарашанин. Така што во тоа време таа големо грешка идеја си постои, треба да ја оправда овој проширувањето територијално, експанзијата, бидејќи првата грчка држава била некаде до Пелопонес и дел од Атика. Ништо повеќе. Не ни стигнувала навајна до Келариса дова. Да, не, подолу. Постојано требало да се оправдува ширењето. Меѓутоа, точно е дека пак оперативни програми за тоа до 90, до практично крајот на 91 година нема. 91 година со распадот на Југославија, тогаш се огледана една шанса и понатаму да се расшират тие граници. Оценето е во Атина дека може да се совпаде тој интерес овој со интересот на Србија и Бугарија. И сега она што јас можам да го реконструирам веќе како професор овој и на база на некои извори е дека до практично почетокот на јануари 92 година овој се уште план за Македонија и стратегија немале. Јас бев Миленков во првата група на наши званични функционери која посети на нивно барање Атина 2, 3, 4 јануари 92 година. Уште немаше ништо околу признавањето. Ние бевме овој дале писмо Глигорово тоа време до Обединетите нации, Европска унија, до шефовите на влади за признавање. Бадентер извештајот го дадовме до Бадентер и тој побара овој некои додатни барања имаше, кои ние почеток на јануари ги внесовме во Уставот, меѓутоа немаше уште ништо околу признавањето. Дори на 15-16 беше тој датум кога се објави одлуката на комисијата. На 2, 3, 4 јануари Ахилтунте, јас, Лјупчо Арсовски и Александар Димитров отидовме во Атина на нивно барање. Имавме три дена разговори околу односите, што мислим, нашите планови, што мислиме внатре во државата, каков ќе биде тој поредок, само што беше уставот усвоен и објавен, не им беше јасно овој, во која насока се движиме. Како ќе го редиме односите со Србија, со Бугарија, главно нивни прашања беа, го испитува пулсот. Внатрешните односи, што правиме со албанците и слично. Јас не знам, направивме извештај од тој разговор, меѓутоа јас лично бев добил добар впечаток, барем немаше никакви сигнали дека утре може нешто да направат. Очекувавме, ги уверивме дека сметаме на пријателски односи. И какви претензии кон територии, кон недоволство? Во меѓувреме направивме извештај од тој, Тунте го има во онаа книга Република Македонија, првата декада извештајот објавено. Според оваа реконструкција на 12 јануари грчката влада имала седница, веќе биле во основа информирани за ставот на Бадентеровата комисија и тогаш беше коалициска влада која се тресеше инаку, тука беа во неа Мелина Меркури и Микис Теодоракис, наш пријател,
koji je jedan del od ovoj vremeto na Kunta da Kajnas go pomine, Vohrid go pomine, imaše kompoziciji što mu ga izvedu Ahme, го поставиле прашањето на преживувањето на владата и на некој елемент што ќе ги хомогенизира малку и рекле дајте тоа македонско прашање да го употребиме. И употребено е за 2-3 дена на 15 јануари во Брисел, овој кога барале одлагање. Ме и тоа се уште немало стратегија како да се проложи со тоа прашање. Ние пак воопшто немавме таква стратегија. Ние не рачунавме, Миленко, дека може да ни се случи да не не признаат. И тоа е една од нашите слабости. Грешки. Стратегија немавме ние. Рачунавме, ако не јануари, оно февруари сигурно. Овој ќе не признаат. Уште малку да промениме, може би, нешто во Уставот што Баден-Тер би го барал. Се случи овој недостатокот на таа стратегија да ни огромна штета да ни нанесе. Едноставно овој неподготвеност на наша на ситуација во која сме непризнаени, а државата и нацијата треба да обстојат. Февруари Мицотакис свикува состанок на шефовите на држави на Романија, Србија и Бугарија и се разбира Грција. Тоа се подписничките на Букурешкиот мир. И што е, тука е веќе создадена овој Букурешката стратегија. Во суштината на таа стратегија е оценката дека правен наследник на Србија од времето на Букурешкиот мир 913-та било Кралството Југославија, па ФНРЈ, па СФРЈ и на неа Република Србија, односно СРЈ. Бидејќи еден дел од таа држава се одделил, треба повторно подписничките, да се тоа е Република Македонија, да се собират и да се договорат што со тој дел. Дали повторно да се подели, или пак да и се понуди на Србија, сега СРЈ, или пак да се припои на Грција. Бидејќи Грција во тој момент тие го оживуваат името Македонија за Егејска Македонија, односно централна, како што сега го викаат, и после тоа почнува целата кампања за тоа дека иначе до тогаш, но они не сакаат да чујат за името Македонија. Централна Македонија, Универзитетот во Солун, аеродромот, улици, јавните установи, улици и така натаму. Министерство. Тоа е суштината. Значи, сакаш да кажеш дека при самото наше самостојување... Правно, оваа ситуација траеше се до 95-та година до подпишувањето на договорот. Ние бевме под дамоклов меч на правните последици на Букурешкиот договор. Односно... Дури во моментот кога сите не призна заедно со грците, ние се ослободивме од тие последици. Всушност, државите кои се бореле во прва, втора Балканска војна и во првата светска војна, и кое го делиле Македонија, вклучително, нели, заклучил со Букурешкиот договор, 100 години подоцна, не се 190 години подоцна, повторно се состанува да видиме што ќе правиме со таа територија која тогаш ја доделивме на едните од нас. Да. Катастрофа. Добро, ќе замолам за уште една пауза. Во тоа време Демикелис и американците, јас согледа суштината на ова, и апсолутно инсистира да се откаже, и се откажа тој состанок. Исто така Желев и Илиеску одбија да учествуваат, меѓутоа јасни беа работите. Ќе одиме со мала пауза.